Центарот за истражување и креирање на политики спроведе истражување во рамки на проектот за стапување за отворена влада, право да знаеш во југоисточна Европа. Македонија е дел од овој проект во кој учествуваат 6 држави од регионов. Проектот има за цел граѓаните преку бројните алатки да учествуваат во незиното работење. Истражувањето покажува дека истите не се користат, а граѓаните не веруваат ниту во институционалните механизми за контрола и влијание врз власта. Овој проект ги поддржува целите за кои се залага и самата република, мислам, владата на Република Македонија како дел од партнерството за отворена влада. Партнерството за отворена влада е една мултилатерална државна иницијатива во која моментално членуваа 63 држави и Македонија е една од нив. Македонија изрази интерес да биде дел од оваа иницијатива од самиот почеток во 2011 година, но првиот акцијски план е донесен во 2012 година. Акцијски план за отворена влада. Подобрување на транспарентноста на институциите и подобрување на услугите на јавната администрација, обезбедување на поедноставен пристап на граѓаните до информации од јавен карактер, зајакнување на механизмите за вклучување на граѓаните во процесите на донесување одлуки, исто така изголемување на отчетноста на владата кон граѓаните. Но нашето истражување и целиот проект се однесува не само на централната влада, туку и на локалната власт. Наодите од нашето истражување покажува дека во Македонија јавната свест за правата на граѓаните да бидат информирани за одлуките донесени од владата и нивното право да бидат дел од овие од процесите на донесување на овие одлуки е многу ниска. Секоја општина во земјава има и своја веб страна. Најинтересен дел од истражувањето е дека поголемиот дел од граѓаните истите не ги посетуваат. Само незабележителни 6% преку нив се информираат и вршат контрола врз работата на општината. 80% од граѓаните кажуваат дека тие никогаш не поднеле барање за да добијат информација од јавен карактер. 73% од граѓаните никогаш не учествувале на протест или демонстрација. Тие исто така покажуваат, нашите испитаници одговорија дека не сметат дека има доволно стручност за да ја оценуваат работата на владата, а исто време тие се убедени дека и да учествуваат на овие процеси на донесување одлуки, нивните препораки нема да се земат предвид од владата. Од другата страна пак, тие покажуваат дека има многу ниска доверба и во институциите за надзор и контрола, како например Народниот правобранител или Државниот завод за ревизија. И тоа што има поголема вредност во локално ниво е информацијата дека повеќе од 85% од граѓаните, испитаниците од нашето истражување, кажуваат дека тие никогаш не ги посетуваат веб страниците на нивните општини, и 15% од граѓаните кои одговорија позитивно на овие прашања, на ова прашање, кажува дека тоа го прават најчесто за да видат во тек со настаните во нивните општини, а поретко за да се информираат за одлуките од донесени од општинскиот совет или извештај од тие состаноци, или да поднесат некоја барање или да некоја електронски да аплицираат за некој од услугите во општината. Според Центарот за истражување и креирање на политики, најважно во целиот проект е градење на партнерски односи помеѓу граѓаните и власта. Тоа ќе ја зголеми нивната доверба во институциите за можноста да влијаат во донесувањето на одлуките.